Господине Митрески, каков е кредибилитетот на ВМРО-ДПМНЕ да ги дава овие предлог измени на Законот за граѓански сдруженија и фондации, кога уште ни е свежо осеќавањето од пред не толку далечното минато од 2015-2016, па и порано, кога спроведуваше судско-полициски прогон и бедноумска хајка против истите нив, односно некогаш нивните и ден денешни функционери, пратеници, членови не се воздржуваат дали на социјалните мрежи, дали на некој друг начин да ги користат истите погрдни зборови кога нели станува збор и за невладените организации и фондации, меѓутоа и за сите нивни така наречени противници, ајде да речеме. Така да, сведоци сме на тоа што се случуваше после ново периодот, после објавувањето на така наречените политички бомби и посебно со нивниот прогон кон сите невладени организации, нарекувајќи ги, не знам, соросидни или сороизација, или не знам што, со финансиски полиции, со управа за јавни приходи, со секакви инспекции, со единствена цел да ги затворат, за да не бидат или да не направат, мислејќи дека ќе направат штета на нивното владење тогаш. За жал, нивна не успеа во тоа и секако од тој аспект нема никаков кредибилитет да зборуваат за невладени организации. Но и во моето излагање и кога го образлага потребата од скратена постапка и на Законот за политички партии, осврнувајќи се и на Законот за Сдруженија на граѓани и фондации, кажав дека врв во една демократија е сдружувањето на граѓаните по секоја основа. Меѓутоа, ние треба да имаме во предвид и врз основа на што се темели нашата држава. Нашата држава се темели на антифашистичките вредности и тука не треба да имаме никој никаква дилема дека сдруженија кои што предизвикуваат крајно негативни чувства кај граѓаните да дозволиме да може да се формираат врз основа на постојачки закон. Затоа го прифативме нивниот закон, онака како што е поднесен, без разлика дека стварно нема легитимитет да зборува за сдруженија на граѓани, меѓутоа на темата антифашизам или сдруженија кои што се формираат на тој начин, да не можат во иднина да бидат формирани и тие кои што се веќе формирани да мораат законски да ги променат своите имиња, своите статути, за да може да продолжат да функционираат, ако не да бидат избришени од Централниот регистр. Нели веќе кога се носат измени за невладни организации, логично беше и да се понесе такви измени за политичките партии, односно да се обврзат и тие во борбата и принципите против национализмот, фашизмот, омразата и така натаму. Тоа потекна како иницијатива или предлог за измени на законот за политички партии од СДСМ. Вашиот личен став, нели конкретно поопширно малку за која беше идејата на СДСМ со ваквите измени и нели затоа што дојдоа подоцна и обвинувања од страна на ВМРО дека тоа било прекопирано на некој начин од нивниот предлог закон за фондации и граѓански сдруженија. Точно е дека да, јас сум и првиот подписник, па потоа се приклучија многу пратеници на тој закон, затоа што прво идејата на тој закон е ако ова што предлага ВМРО-ДПМНЕ важи за сдруженијата, на почеток или најпрво треба да важи за политичките партии, затоа што и тие се еден вид на сдруженија на граѓани, кои што се сдружиле со определена цел, ама имаат една повисока, поголема одговорност, затоа што излегуваат пред граѓаните, излегуваат со програма, излегуваат на избори, може да бидат избрани, да влезат во собранието, да носат одлуки или да влезат во советите на општините, било каде, ама се на едно повисоко ниво од аспект на политичката одговорност која што ја преземаат и затоа идејата ми беше дека тоа што важи за сдруженијата на граѓани мора да важи првенствено и за политичките партии. Точно е дека тоа е истиот текст, буквално како што стои во законот по предлог на ВМРО за сдруженија, со единствена цел да нема никаква дилема или обвинување од нивна страна дека не знам каква задна намера имаме во функционирањето на политичките партии, туку единствено тоа како што тие го напишале во законот за сдруженија на граѓани, истото да важи и за законот за политички партии. Во овие денови, значи овие два дена веќе кога влезе законот во процедура, се отвора дилемата. Почнува обвинување дека некој има намера да затвори некоја партија, посебно доаѓа од партијата ВМРО-ДПМНЕ, нема никаква врска ниту логика. Затоа што нема такви одредби во закон, ниту пак намерата ни е таква. Но во иднина и сега ако постојат партии кои што се повикува на нацизам, на национал социализам, на фашизам, на Третиот Рајх, ако важи за сдруженијата, мора
прво да важи за партиите, па за се останато. И секако ние во иднина треба да ги видиме и другите аспекти. Мора да го видиме законот за трговски друштва, законот за спортски клубови. Тие се работи кои што допрва ќе ги разгледаме и можеби ќе треба да реагираме и во тие закони за да коригираме во законскиот текст за и тоа да не се случува во и во трговските друштва и во спортските клубови. Меѓутоа тоа е отом потом или во следниот период. Друга работа, ние имаме една ситуација и вчера кажав, е веќе повторам, нејасност, нелогичност која се ствара прво еве кај мене како предлагач на законот за политички партии. Од една страна се повикува на континуитет. Во тој континуитет се спомнува името на Ванчо Михајлов, кој што го предводел тогаш историското, нели, ВМРО на три конгреси. Три. Бил председател 10 години. Е сега, ако се повикува на континуитет, треба да кажат дека тој не е во нивниот континуитет, бидејќи гледам дека во Битола го осудуваат отворањето на клубот Ванчо Михајлов. Од друга страна, имаме во Штипско Ново село, музеот на револуционерна борба, и да ги видите изјавите тогашни 2014, декември 2014, изјавите на тогашниот премиер Груевски, на тогашната министерка за култура, на моментот на отворањето на тој музеј, е дека Ванчо Михајлов го набројуваат во револуционерите, националните херои, заедно со сите други. Трета страна денес пуштаат закон во процедура каде што се оградуваат од фашизам, нацизам, Третиот Рајх, каде што бил Ванчо Михајлов. И затоа кажав, најдобро е тие сами да одговорат дали е така или не. Ниту бришење, ниту гасење, ниту ништо, за ништо не станува збор. Меѓутоа, треба, барем ние како политичари, да бидеме јасни пред граѓаните која е нашата идеологија, што е тоа што го застапуваме. Тоа ќе биде можеби проблеми и на други политички партии. Да речеме, ако самите измени во законот за политички партии предвидуваат вакви измени статутарни, па и програмски, што ќе се случи доколку некој, еве да речеме сите ќе ги направат тие промени, сите оние кои што треба да ги направат, ќе ги направат тие промени. Но ако продолжат со елаборирање на истите тие националистички, фашистички наративи и понатаму, дали постои начин на санкционирање, видите, на некој начин? Значи, затоа што вака ќе стои во законот, меѓутоа она што стои и она што се кажува понатаму е сосема се две различни работи. Значи, во однос на нели на законот за здружение, да, каде што веќе имаме. Да, ви го разбирам прашањето. Значи, прво, и во едно демократско општество, не дај Боже да влеземе во таква процедура, ние со закон да забраниме кој што сака да зборува. Меѓутоа, во документите, оние кои што доаѓаат пред надлежните институции, секако дека можеме. Ние, да, тоа што вие кажувате, да, може да се случува. Меѓутоа, ние со закон не може да забраниме кој што ќе зборува и кога ќе зборува и каде ќе зборува. Ама како политичари, треба да излеземе на чистина пред граѓаните да знаеме кој за што се залага. Затоа е таков текстот на законот за политички партии. И впрочем и тоа гасењето на политичките како што е предвидено во законот за здружение не стои во законот за политички партии, за пак да не бидеме обвинети дека имаме некоја задна намера, задна цел за гасење на партии и така натака. Не. Целта е нека излезат пред граѓаните, нека кажат јасно кој за што е. Какви документи има, не смее да има такви документи според законот, а што ќе застапувате, што ќе зборува, тоа е нивно право, на крај ќе ценат граѓаните, како политичари, како политички партии, дали ќе го дадат нивниот глас за, против, нема да гласат за нив, за некој друг ќе гласат. Сепак, затоа зборувам дека политичките партии се на едно повисоко ниво, а узреженијата излегуваат пред граѓаните, бараат довербата. Дали ќе ја дадат граѓаните довербата, секако тоа е неприкосновено право на секој граѓанин.